До крајот на годинава треба да заврши изградбата на фекалниот канализационен систем во населеното место Добреци, кој ќе биде приклучен на градскиот кај индустриската зона Север. Во наредните десетина месеци треба да биде поставена мрежа до секое домаќинство во ова населено место. Поставањето на мрежата почна денеска и истата ќе биде во должина од околу 11 километри, потенцираше Андреј Тошев од јавното претпријатие Комуналец. Ќе се изведат вкупно 10.760 метри канализациона мрежа, и со што ќе се покрие целокупното населено место Добрејци. И одржувањето на системот ќе се изведува преку 240 ревизиони шахти, кои што ќе бидат изведени во склоп на овој проект. Времетраењето, рокот за изведба на овој проект изнесува 10 месеци, така да до октомври 2016 година е последниот рок кога овој проект треба да биде завршен. Изградбата на канализациониот систем е дел од проектот со кој се опфатени три населени места. Освен во Добреци, систем ќе се гради и во Дабили во Просениково. Средствата се добиени од Европската инвестициона банка. Со реализацијата на овој проект значително ќе се подобрат условите за живот, вели Тони Милушев од Одделението за локален економски развој. Значи, се однесува на три населени места, Добрици, Просениково и Дабиле, и затоа неговата реализација ќе се одвива во две фази. Првата фаза е изградба на канализационен систем во село Добрици, заради тоа што истиот ќе биде приклучен на веќе постоечки колектор, а втората фаза ќе биде изградбата на фекалните канализациони системи во Просениково и Дабиле. Финансиските средства се обезбедени од Европската инвестициска банка, врз основа на претходно изработена апликација од страна на општинската администрација, а секако потврдена и усвоена од страна на Европската инвестициска банка. Вредноста на целокупниот проект определени за општина Струмица изнесуваат околу 1.136.000 евра, од кои за изградба на системот за фекална канализација во село Добрици определени се некаде околу 43 милиони денари. Со системот ќе стопанисува јавното претпријатие Комуналец, а жителите на Добрици бенефитите од истиот може да ги користат откако ќе склучат договори за приклучување на системот.